Полицијата за помалку од 24 часа го објасни убиството на вчера пронајдениот 62-годишен Трајко Б од Штип. Него со помош на другар го убил 29-годишниот син, кој има статус на инвалидизирано лице. Ноќта помеѓу 20 и 21-ви, пријавените во семејната куќа на улица Сутјеска во Штип со умисла го лишиле од живот 62-годишниот Т.Б., татко на прво пријавениот. Имено по претходна вербална расправија, пријавените искористиле прилика, додека Т.Б. спиел на кревет во една од собите, при што најпрвин физички го нападнале, удирајќи го со раце, со боксови, со тапи предмети, по што прво пријавениот со нож му нанел неколку убоди во пределот на главата, од кои што повреди 62-годишниот Т.Б. починал. Двајцата засега осомничени се приведени и предадени на судија на претходна постапка. Инаку, сега осомничениот за убиство пред извесно време собра безброј сожалувања од јавноста, откако се пожали дека на улица од несовесен возач бил турнат од неговата инвалидска количка. Бездушен возач во Штип удри инвалид во количка и побегна, оставајќи го неподвижното момче на улица без воопшто и да погледне кон него.